патот зезоро шо е, езерото кај шо е Белешкото, значи од левата страна кога одиш по патот и од десната, значи се е изгорено борчиње, мрчиње, значи хотел нема ни еден фатено сега, за сега, и селото шо е новачени, не е фатено за сега, за сега, за уште. Значи пожарот од страната на Велешко е под контрола. Се прави обиколка да се види дали има остатоци уште за гасење. Се уште први што не може да се дадат ваква информација, али сега за сега мислиме дека е локализиран. А кукава површина е изгорена? Оф, не можам да ви кажам, огромна површина се работи. Значи се работи за страништа и борчиња се работи. Тука има екипи од Николе, Кавадарци и од Чумското има, значи има доста луѓе. Додека не се ликвидира, нема да се остане тука на терен. Мислам, нема да се заминат луѓето.